Визијата за Македонија е земја во која сите жени и мажи ги уживаат основните човекови права, земја во која сите ќе имаат еднакви можности и еднаков третман, како и тоа без разлика на кој пол припаѓаат. Значи, нулта толеранција за родовото базирано насилство и во контекст на овие активности го одбележуваме и 10 декември, Меѓународниот ден на човековите права. За таа цел, значи, секаде низ Македонија ќе се организираат регионални трибини, така и утре кај нас, значи во сабота на 28 ноември со почеток во 18 часот во салата на собранието, во големата сала на собранието на општина Штип, ќе се одржи трибина на тема правата на жените работнички, наша најголема грижа.